Здраво, Македонија! Се надевам дека и денеска сте подготвени за некои 40-тина минути забава, надмудрување секако и тестирање на нашето знаење. Започнуваме со денешното издање на Листа за 300. А како и секогаш, така и денеска прво ќе ги повикам домаќините, односно победниците од минатото издание на нашиот квиз. Ќе ве замолам да ги поздравиме Мајк и Филип. Повелете. Здраво. Како си, Мајк? Одлично. Здраво, здраво. Како е, Филип? Добро, одлично. Расположени денеска за игра? Ова ми е Расположени. Секогаш. Знаев, ова ми е стандард прашање со кое што онака ајде го кршиме мразот, иначе знам дека сте спремни, а и да не сте, веќе немате излез. Нема бегање. Тоа е тоа. Тука сте. Ама за вас двајцата не се ни сомневам. А минатиот пат задоволни од тоа како поминавте? Мора да видиме. Повише не може да сакаме. Точно така. Денеска атакуваме повторно на максимален учинок. Зависи од темите, од противниците, ние се надеваме. Така. Ама ќе целиме кон тоа, така. Така е. Имате нови противници, млади противници. Ќе видиме денеска за прв пат се, ако не се лажем, во Листа за 300, што значи сите заедно денеска ќе ги запознаеме, а вие ќе треба, нели, со нив да се надмудрите и натпреварувате. Домаќини, не би ви одземал повеќе внимание, да не сакате да поздравите некој, нешто да додадете? Па, еве, кога прашуваш, поздрав до сопругата, до децата, до фамилијата и до сите гледачи. Поздрав и од мене до целата фамилија на Филип, да сте живи, здрави, и секако и на Мајки и сите останати гледачи. Домаќини, ваша домаќинската кабина, па да започнеме. Повелете. Фала. А тука во нашето студио се и нивните противници. Денеска улогата на предизвикувачи им припадна на Бојан и Андреј. Повелете. Бојан, здраво. Здраво. Андреј, здраво. Здраво. Како сте? Супер. Добро. Ако не се лажем, за прв пат сте во Листа за 300, така? Да, за прв. Чија беше иницијативата да се пријавите? Па моја беше. Да, браво. Ајде да ве запознаеме на брзинка, нема да ве прашувам. Точно споделете информации кои што сакате, еве, за да ни кажете кој сте, што сте, како сте. Јас сум Бојан Смилевски, имам 19 години, доаѓам од Прилеп и сум четврта година средна во Медицинското училиште со Ѓорче Петров. Супер. Значи, се 4 години медицинското училиште? Да, да, да. Четири, добро, средното, да. Да. После факултетот е 5, 6, колку му доаѓа? Да. И специјализација, океј. Планираш да продолжиш медицина понатаму да студираш или некои други планови имаме во животот? Ќе видиме, има време. Така е. Па и не мора да си, нели, доктор да си поврзан и понатаму со медицината, нели, постојат и други сектори, и бизнис сектори, каде што се парите и така натаму, нема да се мешам во тоа. Андреј? Здраво, јас сум Андреј Атанасовски, имам 19 години, доаѓам од Прилеп, учам во Рилис Ристевски Ричков и сум графички дизајнер. Браво, баш ми е мило. Ај, може би ќе ти се јавам да соработуваме. Ајде, може. Секогаш по потреба сме во потрага по графички дизајнер добар. Мило ми е. Ете ги новите познанства што се случуваат тука во Листа за 300, кои што можат, нели, да вродат и со нешто повеќе понатаму. Затоа пријавувајте се. Бојан и Андреј, не би ви одземал повеќе внимание, кажете ми, како сте со возбудата, трема, нешто, такви работи? Малце. Малце има, да. Кога ќе влезете во кабината, ќе заборавите на се, верујте, моментот кога ќе почнеме веќе се е поинаку. Мене ми е важно да се сконцентрирате на темата и на тоа да бидете фокусирани, на тоа да размислувате и да комуницирате меѓу себе. Не може да ве слушнат кога ќе бидат лицитациите, кога се одговорите. Зборувавме претходно, попаметно е да си комуницирате, за да не направите некоја грешка. Тоа е тоа. Со среќа, да не сакате да поздравите некој, чекај. И тоа уште. Да нема. Семејството, пријателите, гледачите и Роберт Аризанковски. Што е Роберт? Другар. Другарче? Близок другар, да. Требаше и Роберт да дојде, може би, тука и на Да, се надевам. Исто фамилијата, пријателите и гледачите. Од мене голем поздрав до вашите фамилии. Исто така можете и останатите членови да се пријавите. Ги пуштивте најмладите сега да изгорат тука. Па за да видат и они дали да се пријавуваат. Филип, ова, Бојан и Андреј, со среќа во продолжение, почнувате како предизвикувачи, да видиме како ќе одат работите понатаму. Ваша е предизвикувачката кабина. Повелете. Мајк и Филип, односно Бојан и Андреј, се во нивните натпреварувачки кабини. Сега, драги гледачи, да ги провериме истите дали работат онака како што треба, за да си продолжиме понатаму без никакви проблеми. За таа цел ќе ве замолам прво да исклучиме кабината на домаќините. Бојан и Андреј, дали се слушаме? Да. Да. Се е доволно гласно, така ако имаме некој технички проблем понатаму, чук на стаклото или врата отворете, викнете за да го решиме одма. Договорено? Во ред. И уште еднаш, Васта, што заборавив да ви кажам, доколку нешто не е јасно, да ме прашате. Важи, дали не сте ме слушнале убаво, дали е нејасно, што и да е, прашајте. Во ред. Сега ќе исклучиме и вашата кабина. Да провериме кабината на домаќините. Мајки, Филип, како сте? Се слушаме? Уживаме во музиката. Да. Мило ми е што се допадна музиката и за тоа исто така можете да реагирате ако нешто не ви одговара, лошо ви влијае, нели, на амбиентот. Музичка желба може. Може. За дел од освоените парични средства. Се. Може да започнеме? Може. Супер. Ете, драги гледачи, кабините се одлични, предизвикувачите се расположени, домаќините се расположени, плюс дадоа зелено светло за старт, па ајде да започнеме. А како и секогаш, така и денеска започнуваме со првата лицитација, односно првото надавање. Темата за истото гласи: Зборови кои ја содржат само самогласката Е. Извор, Македонскиот дигитален речник. Бараме зборови кои од самогласки ја имаат само буквата Е, и тоа најмалку два пати. Зборовите не смеат да содржат други самогласки и мора да имаат најмалку четири букви. Се прифаќаат сите видови зборови. Буквите Е може да бидат било каде во зборот, но внимавајте, не се признаваат зборови што завршуваат со ње, односно њ и е, затоа што така ќе ги има премногу. Стандардно не се признаваат лични географски имиња, имиња на народи, кратенки, компании и така натаму. Мајки, Филип, дали ни е јасна темата? Ќе повторам уште еднаш. За букви било колку, не е? Четири најмалку. А, четири, да. Најмалку четири. Најмалку четири букви, од четири натаму и да не завршуваат на ње. Добро. Тоа се, иначе и да биде овакво, најмалку два пати, нели, да има Е во зборчето. Бојан и Андреј, дали ни е јасна темата? Да. Јас за секој случај уште еднаш ќе го прочитам објаснувањето, се со цел, нели, да не направиме некоја грешка. Бараме зборови кои од самогласките ја имаат само буквата Е и тоа најмалку два пати. Зборовите не смеат да содржат други самогласки и мора да имаат најмалку четири букви. Се прифаќаат сите видови зборови. Буквите Е може да бидат било каде во зборот, но не се признаваат зборови кои што завршуваат на ње, затоа што така ќе ги има премногу. И добро знаете, тоа не се признаваат лични географски имиња, имиња на компании, кратенки и така натаму. Знаете, драги гледачи, дека први со надавање започнуваат тековните предизвикувачи. Моментално во таа улога се Бојан и Андреј. Ќе ве замолам да исклучиме кабината на домаќините, а Бојан и Андреј, кога ќе имате понуда, кажете ни ја. Пет. Започнуваме со пет. Шест. Шест. Седум. Седум. Осум. Осум. 10. 10. 12. 12. 13. 13. Колку има? 13. 14. 14. 16. 16. 17. Едно повеќе, 17. 18. 18. 19. 19. 20. Стигнавме до 20. 21. 21. Нека одговараат. Да одговараат. Ајде да видиме, Бојан и Андреј, дали доволно надававме во оваа ситуација. Баравме зборови кои ја содржат само самогласката Е. Рековме, треба да има најмалку два пати во зборот. Зборот е од најмалку четири букви и не смее да завршува на ње. Тоа се оние правила кои што треба да ги запазиме. Во игра се сите видови на зборови, па кога ќе бидете подготвени, Мајки, Филип, слободно започнете. Бде. Бде. Така е. Бесен. Бесен. Така е. Бреме. Бреме. Точен одговор. Бедем. Бедем. Така е. Белец. Белец. Може? Да, велете. Вечер. Вечер. Така е. Време. Време. Точно. Грее. Грее. Така е. Денес. Денес. Така е. Девет. Девет. Така е. Жнее. Жнее. Жнее, 11-ти точен одговор. 10. 10. 12. 10. Така е. 90. 90. 90. Така е. Лелек. Лелек. Така е. Леле. Леле. Оф, леле. Така е. Мече. Мече. Така е. Мене. Мене. Точен одговор. Тебе. Тебе. Себе. Себе. Така е. Ќебе. Ќебе. И последниот. Бебе. Бебе. Мајк и Филип, без некој поголем проблем, ги пополнивте овие 21 поле со точни одговори, односно со зборчиња од најмалку четири букви, кои што ја содржат најмалку два пати буквата Е и не завршуваат на ње. Браво, честитки за првиот освоен поен. Знаете дека имаме уште една лицитација, затоа останете сконцентрирани, не се опуштајте премногу. А Бојан и Андреј, можеби требаше уште малце да надаваме, иако добив чувство дека и да надававме до 50, некако им се погоди темата на Мајк и на Филип. Барем такво чувство оставија до 21. Можеби нагло сега ќе останеа без зборчиња, ама не верувам. Мило ми е што пробавте, можеби треба уште малце похрабро во продолжение. Видете, сега резултатот е 1-0, но тоа не мора ништо да значи. Имаме уште една лицитација, доколку ја добиете оваа, ќе бараме пресврт на пенали. Со среќа во продолжение, не се нервирајте и очајувајте, останете фокусирани, концентрирани. А зборови кои ја содржат само самогласката Е, тука ги имаме уште безел, белег, бербер, бестселер, венец, венче, весел, потоа ветерче, гелендер, гепек, дебел, девер, деец, дејче, потоа елек, еден, ендек, ерес, ерген, желе, зелен, зелје, мезе, север, сефте, добро, фенер, чесен и така натаму, има доста зборчиња. Како што реков, втората лицитација, она лицитација која што ќе одлучи дали ќе одиме на пенали понатаму и така ќе го бараме денешниот победник или пак директно ќе се преселиме тука на главната сцена за да дознаеме темата од нашата листа. Но да одиме сѐ со ред. Темата за втората лицитација гласи: Градови во Европа со интернационален аеродром. Бараме имиња на градови од Европа во кои во овој момент има активен меѓународен аеродром. Во некои градови има повеќе аеродроми, но секој град можете да го кажете само еднаш. Секако, ако во некоја држава има повеќе градови со вакви аеродроми, сите тие градови можете да ги кажувате. Мајк и Филип, дали ни е јасна темата? Да. Значи било кој град со интернационален Да, што има, ги има многу, нема потреба, нели, да ви кажувам. Бојан и Андреј, дали ни е јасна темата? Да. Супер. Знаете, драги гледачи, дека при втората лицитација први со надавање започнуваат оние кои што имаат резултатска негатива по првата одиграна игра. Во таква ситуација моментално се наоѓаат Бојан и Андреј. Ќе ве замолам повторно да исклучиме домакинската кабина, а Бојан и Андреј, кога ќе имате понуда, кажете ни ја. Пет. Започнуваме со пет. 25. 25. 26. 26. 28. 28. 30. Заокружуваме на 30. 35. 35. 40. 40. 45. 45. 46. 46. 50. 50. 51. 51. 55. 55. 56. 56. 57. 57. 58. Едно повеќе, 58. 60. Стигнавме до 60. 61. 61. 67. 67. 67. 68. 68. Нормално, 69. 69. 70. 70. 75. 75. 76. 76. 77. 77. 78. 78. Дали одиме кон нов рекорд во наддавање? 80. Стигнавме до 80. 81. 81. 85. 85. 86. 86. 88. 88. 89. 89. 90. Заокруживме и стигнавме до 90, можам слободно да кажам, нов рекорд во Листа за 300, кога станува збор за наддавањето. 91. 91. 93. 93. Ми се допадна на Бојан аргументот. 95. 95. 97. 97. 100. И одиме на 100. Одиме на 101, 101, 101, 101, 101 и одиме на 101. Се осеќам како на лицитација да сум веќе. 101 еднаш. 101 два пати. 101, 101, 101, дали одиме на 102, дали одиме на 102, дали одиме на 102, 103, 103, дали има некој за 102, дали има некој за 102, 103, дали има. Одиме, 101. 101, 101, 102. 102. 100, чекај, на 101, 101 у ствари бркавме, да. Извини, 101 или 102? 102. 102. 103. 103. Нека одговараат. Да одговараат. Мајки Филип. Филип ги засука и ракавите, дај ќе ви треба за 103 одговори. Ова се најмногу одговори до сега што биле побарувани од кога е започнато со, како да кажам, со Листа за 300, па до сега. Честитки, со среќа. Ајде. Ајде, одиме. Скопје. Скопје. Точен одговор. Охрид. Охрид. Исто така точен одговор. Солун. Извини? Солун. Солун. Македонија се вика. Така да. Атина. Атина. Точен одговор. Хераклион. Хераклион, така. Добро. Родос. Родос. Така е. Скијатос. Скијатос. Така е. Крв. Крв. Корфу. Или Корфу, како и да е. Да. Точен одговор. Родос. Како кажав. Родос го кажавте. Тирана. Тирана. Така е. Софија. Софија. Така е. Варна. Варна. Точно. Бургас. Бургас. Така е. Пловдив. Пловдив. Така е. Истанбул. Истанбул. Точен одговор. Да прашаме, азискиот дел на Турција може ли? Ја како може, зашто се смета за европска земја, нели? Добро. Анталија. Анталија. Така е. Измир. Измир. Точно. Анкара. Анкара. Анкара, сега да. Точно. Бурса. Бурса. Така, и Бурса. Коња. Извини? Коња. Коња. Така е. Букурешт. Букурешт. Така е. Ниш. Ниш. И Ниш е точен одговор. Приштина. Приштина. Така е. Белград. Белград. Точен одговор. Сараево. Сараево. Така е. Дубровник. Дубровник. Така е. Сплит. Сплит. Точен одговор. Загреб. Загреб. Така е. Риека. Риека. Точен одговор. Љубљана. Љубљана. Точен одговор. Клуж-Напока. Клуж. Клуж. Или Клуж-Напока. Така е, точен одговор. Будимпешта. Будимпешта. Така е. Милано. Милано. Точен одговор. Венеција. Венеција. Тревизо. Тревизо. Така е. Верона. Верона. Така е. Торино. Торино. Точен одговор. Џенова. Џенова, само така е. Бергамо. Бергамо. Така е, точен одговор. Болоња. Болоња. Точен одговор. Фиренца. Фиренца. Стигнавме до 40 одговори. Може ли? Може, може. Парма. Парма. Точен одговор. Бари. Бари. Така е. Рим. Рим. Неапол. Неапол. Точен одговор. Палермо. Палермо. И Палермо е точен одговор. Катанија. Катанија. Катанија, точен одговор. Ајачио. Ајачио. Ајачио, Наполеон Бонапарте. Така е. Калјари. Калјари. Ајде, ова, Братислава. Точен одговор? Братислава. Братислава. Салцбург има така, нели? Точен одговор? Виена. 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 Сме на пола. Точно, на пола сме. Салцбург. Салцбург. Со Базел. Точен одговор. Базел. Базел. Тоа е меѓу три држави се дели. Да. Цирих. Цирих. Точен одговор. Ница. Ница. Точен одговор. Лион. Лион. Точен одговор. Марсеј. Марсеј. Така е. Да, Тулуз. Тулуз. Точен одговор. Бордо. Бордо. Точен одговор. Страсбург. Страсбург. Така е. Луксембург Сити. Луксембург Сити. Така е, Луксембург Сити е точен одговор. Париз. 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 62-и Брисел. Точен одговор. Брисел. Брисел. Така е. Шарлероа. Шарлероа. Тоа е мал град јужно од Брисел, тука, близу границата. Добро. Шарлероа, точен одговор. Амстердам. Амстердам. Така е. Ајндховен. Ајндховен. Берлин. Берлин. Така е. Минхен. Минхен. Меминген. Како, извини? Меминген. Меминген. Меминген, да. Тоа е Меминген. Одма блиску Минхен. Точен одговор. Хамбург. Хамбург. Така е. Хановер. Хановер. Така е. Келн. Келн. Точен одговор. Дортмунд. Дортмунд. Со Дортмунд 73 точни одговори. Штутгарт. Штутгарт. Франкфурт. Само Штутгарт, така е, точен одговор. Франкфурт. Така е. Лајпциг. Лајпциг. Дрезден. Лајпциг, точен одговор. Прага. Прага. Така е. Краков. Краков. Точен одговор. Варшава. Варшава. Или Варшава, сеедно. Така е. Рига. Рига. Точен одговор, 80 со Рига. Кишињев. Кишињев. Кинишев. Кинишев. Така. Никогаш не можам да ги изговорам правилно. Така е, точен одговор. Вилнус. Вилнус. Точен одговор е Вилнус. Талин. Талин. Така е. Киев, дали го кажавме? Не. Киев. Киев. Точен одговор. Москва. Москва. Така е. Санкт Петерсбург. Санкт Петерсбург. Хелсинки. Хелсинки. Хелсинки, точен одговор. Стокхолм. Стокхолм. И Стокхолм е точен одговор, потоа Малме. Така е. Копенхаген. Копенхаген. И последните 10 почнуваме да ги кажуваме. Осло. Осло. Гетеборг. Така. Гетеборг. Така е. Еде, сега одиме со последните 10, уствари. Манчестер. Така е. Даблин. Даблин. Лондон. Даблин, точен одговор, потоа Лондон. Знаеме дека е точен одговорот. Глазгов. Глазгов. Единбург. Единбург. 103 се, да. Мадрид. Мадрид. Така е. Барселона. Барселона. Така е. Палма де Мајорка. Палма де Мајорка. Точен одговор. Валенсија. Валенсија. Мора да Валенсија. Милион луѓе. Да, не, тато. Така е, точен одговор. Порто. Порто, рековме? Порто во Португалија. Да, Порто. Ова ни е, ќе ни биде 101-ви. Така. И Лисабон. Лисабон. Не знам уште колку има. Со Лисабон 102 точни одговори. Уште еден? И уште еден, кој ќе биде последниот, 103-тиот? Лага, ле, тато, тука лага. Е. Бирмингем, еве, нека биде. Бирмингем. Добро. Peaky Blinders. Ајде да видиме последниот, да видиме на 102 кажани одговори точни. Така е. Бирмингем, 103-ти точен одговор. Мајки Филип, секоја чест, немам што да замерам, ниту за Бојан и Андреј, похрабро од ова мислам дека не можеше да се игра, но едноставно, ќе кажам така, нема среќата, ги има за противници Мајки Филип денеска, кои што беа ултра расположени за игра. Секоја чест, ќе се видиме тука на главната сцена. Бојан и Андреј, сериозно, дечки, немам никаква замерка за вас, само ми е криво зашто, како што рече Бојан, во една ситуација не стигнавте да одговарате, да дослушнеме, нели, вашето знаење и вие да осетите атмосферата, енергијата, за да биде сѐ полесно за понатаму, но очекувам повторно да се вратите тука, зашто, нели, баш како што кажавте, треба да покажете што знаете и верувам дека и резултатот ќе биде поинаков наредниот пат. Со секое доаѓање тука, верувајте, искуство плюс, сѐ станува и полесно за да се изреализира кога ќе влезете, нели, во кабините. Многу ми е жал што вака заврши целата работа. Се надевам, искрено се надевам дека за кратко време, во блиска иднина, повторно ќе се пријавите и повторно ќе се дружиме во Листа за 300 со целосно поинаков краен резултат. Но за жал, сега морам да ви кажам чао. Нема да ги читам оние аеродроми кои што можеа да ги кажат, но не ги кажа нашите натпреварувачи, зашто искрено не ни знам кои веќе останаа да не се кажат, но можам само да ги повикам Мајки Филип да ми се придружат тука на главната сцена и да ги соочиме со темата од нашата листа, што ќе направат, ќе дознаеме сите заедно, затоа останете со нас, се враќаме веднаш по паузата. Мајки Филип се повторно тука со мене на главната сцена и сега ќе ги соочиме со темата која што ни е подготвена тука, која што може да им донесе и парична награда. Пред да го направиме тоа, на брзинка да се потсетиме како стојат работите со нашата листа, која е составена од 15 празни полиња кои што треба да ги испишеме со точни одговори, за да освоиме онаа максимална парична награда. Во меѓувреме, за три точни одговори ви следуваат 50 евра, за шест точни одговори 100 евра, за девет 150, за 12 200 и за 15 одговори ви следуваат 300 евра. Нема да ве држам повеќе. Веднаш се селиме на темата. Може? Сакаме да гледаме филмови? Па, сакам. Зависи какви. Да, зависи какви македонски убави филмови. Слушајте добри вие, драги гледачи, денеска го тестираме нашето знаење на тема играни филмови со Петре Приличко, Дарко Дамески или Ристо Шишков. Извор сајтот на ИМДБ. Бараме играни филмови во кои играле барем еден од овие наши славни филмски актери, Петре Приличко, Дарко Дамески или Ристо Шишков. Секој филм можете да го кажете само еднаш. Мајки Филип. Шо е за да види мачката у вреќа? Да, Мистон. Мистон. Стонен Волчанов. Ја не сум сигурен. Мис Стоне, точен одговор. Крвава свадба биле глумела. Ајде, ајде, на добар пат сте. Македонска крвава свадба. Македонска крвава свадба. Да сакаш. Така е. Волчја ноќ. Волчја ноќ за 50 евра. Тоа време три на три биле, се сакам дека мораш утре по еден филм годишно се снима, мора да го Волчја ноќ, точен одговор за 50 евра. Честитки, што правиме за понатаму? Па, идеме. Ајде, дојдеме. Црно семе. Црно семе. Црно семе. Така е, точен одговор. Кој биде петиот одговор? Ај, Фросина. Фросина, станува збор за првиот македонски филм, така е. Точен одговор. Во Јад, не знам дали глумеше во Јад. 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 Точно така, и Јад е точен одговор. Шести точен за 100 евра. Честитки. Добро. Што правиме за понатаму? Да подразмислиме сега. Ајде, подразмислете. Црвениот коњ. Ова валјда глумеле во Големата вода. Понапред, да, нешто. Кој има друг од тоа време? Ау. Тој е понов сега, ама 49. Дарко Дамевски, Прличко. Ристо Шишков. Прличко и Ристо Шишков. Манданата беше, овој беше. Не, тоа е серија, не е филм. Имате нешто на лагерче? Па, Црвениот коњ. Добро, тоа е. Се мислиме за, чекај, Преку езерото не глумеше. Преку езерото. Не го знам тој филм. Ој. Чекај, не беше тој што, ама не, Никола Ристановски беше. Он беше. Не, Црвениот коњ. Денови на искушение беше. Денови на искушение. А, мора да има. Ако мислиш дека Денови на искушение, да идеме. И Денови на искушение. Ти сега чекаме еден од мене, а? И Црвениот коњ. Црвениот коњ и ајде да ви асоцирам, не е Републиката во поплава. Во пламен. Републиката во пламен, да. Манданата. Републиката во пламен. Републиката во пламен, Република во пламен. Така е. Црвениот коњ. Црвениот коњ. Така е. Денови на искушение. Денови на искушение. Денови на искушение за 150 евра. Девети точен одговор. Браво за Филип и браво за Мајк. Нема проблем. Што правиме за понатаму? Па, ајде да оставиме за понатака. За следниот пат, а? Да има нешто и за тогаш. Не умори градовите. Не да умори, секоја чест. Секоја чест, 103 точни одговори. За Битола само се мислев, ама. За Битола? Да. Ништо, можеби наредниот пат кога ќе поставиме оваа тема, ќе биде ситуацијата таква. Филип и Мајк, одлична партија денеска, немам зборови што повеќе да кажам. Можеби парите требаше да се повеќе за целата мака која што, нели, денеска низ која што поминавте со тие 103 одговори. Со тоа би завршил и на мое огромно задоволство, знаете и самите, се гледаме во следното издание на нашиот квиз. На брзинка еве да ги прочитаме оние најпознатите, најзвучните имиња, дека доста филмови имаат снимено тројцата заедно. Петре Прличко, тука ги имаме, покрај оние кои што ги кажа, Фросина, Волчја ноќ, ги имаме и Денови на искушение, До победата и по неа, Жед, Македонска крвава свадба, Македонски дел од пеколот, Мементо, Мистон, Мирно лето, Република во пламен, Солунски атентатори, Ужичка република, Дарко Дамевски, Александар, Време без војна, Исправи се, Делфина, Истрел, Јад, Најдолгиот пат, Оловна бригада, Под исто небо, Црно семе. Потоа Ристо Шишков, Битката на Неретва, Време води, Нели ти реков, Табакерата, Црвениот коњ и така натаму. Со ова, драги гледачи, го завршуваме денешното издание на квизот Листа за 300, кој што може да го гледате само на Сител телевизија. Во продолжение останете со програмата на ТВ Сител, чекајте го следното издание на нашиот квиз и никако не заборавајте, ве сака Марко и ве сака телевизија Сител. Чао!